во денешниот дневник на ТВМ ке гледате. Повисоки санкции за неодговорните собственици и поажурни институции е клучот за решавање со напуштените кучиња, велат ветеринарите. Се собираат средства за лекување на повредената жена од Албанија, која беше прегазена на пешачки премин. Успешна година за детското драмско студио Цвет 75. Се вршат последните подготовки за богојавление Водици. Најфреквентна дестинација од Охридскиот аеродром минатата година била Виена. Со содржините во дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес времето умерено облачно со кратки сончеви периоди и ветровито, со измерена максимална дневна температура од само 6 степени Целзиусови. Попладне зголемување на облачноста која вечерта ќе донесе и врнежи од дошт во текот на ноќта кон вторник, дошт на секаде низ Македонија. Утре над Западна Европа, Пиренејскиот, Апенинскиот и Балканскиот полуостров времето нестабилно со врнежи од дошт на повисоките места врнежи од снег, кој се очекува и над Алпите и над Пиренеите, Скандинавија и Североисточна Европа, најголем дел од Централна и Источна Европа стабилно со зголемена облачност. На Балканскиот полуостров во вторник времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од дошт, ветровито и постудено со пад на температурите на рицко-планинските делови и на планините врнежи од снег на крајниот југ и исток од полуостровот, зголемена облачност на суво време, максималните дневни температури на Балканот од 5 до 16 степени Целзиусови. Во Македонија во текот на ноќта кон вторник, како и вторник во утринските часови, времето нестабилно со врнежи од дошт. Во текот на денот ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди, топло и ветровито во северозападните, западните и југозападните делови, нестабилно со врнежи од дошт. Минималните од -1 до +6, максималните од 6 до 15 степени Целзиусови. Во Охрид во вторник времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од дошт, проследени со југозападен ветер и високи температури, минималната 4, дневната 11. Во среда и четврток умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дошт и топло, минималната 8, дневната 14, а во петок облачно време со врнежи од дошт и пад на температурите на 10 степени. Во текот на ноќта кон сабота врнежите од дошт ќе преминат во врнежи од снег. Ресторан Далга. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Krono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и Divol. Кармен Бау Центар на улица Железничка.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Повисоки санкции за неодговорните собственици и поажурни институции е решение за справување со големиот број напуштени кучиња, велат ветеринарите. Над 90% од хумано третираните бездомни кучиња во Охрид минатата година се вратени повторно на улица. Само две биле еутанизирани заради агресивност, велат од ветеринарната амбуланта Зебра од Демирхисер, избрана на тендер за заловување и хуман третман на бездомните кучиња во Општина Охрид. Состојбата со кучињата скитници низ нашите улици и охридските села е резултат на неодговорното собственичтво и неконтрола од страна на институциите. Собствениците на кучиња не ја почитуваат законската обврска да ги чипираат, вакцинираат и стерилизираат домашните миленици, велат ветеринарите. Најмногу заловени, напуштени кучиња имало минатата година во Подмолје, Пештани, Велгошт и Свиништа, Лескоец. Во градот критични места биле центарот, спортскиот центар кај базенот, хотела Квалина, болницата Костос Глобна, Андон Дуков, Дајан Тамаро 10, напоменува ветеринарот Игор Цветановски од ветеринарната амбуланта Зебра од Демирхисар. Цветановски споделува дека е мал бројот на собственици кои го пријавуваат и леглото на размножени кучиња. Има, али тој процент е многу мал, пошто немаат обврска да ги пријават во моментов. Не знам тој закон дали се влезе во сила за да го пријави леглото. Значи не имат закон за пријава? Мислам дека не е законот официален. Да, мислам дека, институционално, кога мислам да биде тоа што е напишено на хартија да се спроведува, и да бидат казните поголеми за... Тој дел мислам дека имаше нешто за казните се многу мали за неодговорност, освен што затоа и може се случува таа работа. Доколку се фати некој за тоа што пушта куче, значи, или така нешто. Ветеринарната амбуланта Зебра од Демирхисар ги заловува и врши хуман третман на кучињата скитници во Општина Охрид. Ветеринарот Цветановски споделува дека во изминатата година заловили 85 кучиња. Од нив 8 биле утанизирани заради здравствени причини, а само две за агресивно однесување. По хуманиот третман на бездомните кучиња со стерилизација и чипирање, околу 90% се враќаат на местата каде што биле заловени со помош на службата од Охридски комуналец. Кучињата кои се враќаат повторно на улица се сметаат безопасни, бидејќи поминуваат тест на социализација, изготвен од Агенцијата за храна и ветеринарство. Ветеринарот Цветановски решение за проблемот со кучиња скитници гледа во јакнење на надлежните институции. Прашањето треба да се реши институционално. Значи, проблемот дојде од неодговорно собственичтво, секако. Тоа е, значи, испуштањето на кучиња од дали било од приватни лица, дали било не знам како. Важно, ние усвари го решаваме секундарно проблемот. Ветеринарните амбуланти, значи, веќе проблемот постоечки го решаваме, меѓутоа примарниот дел еве се ние ќе ги заловиме, ќе ги кастрираме, после да речеме после неколку месеци се случува истата слика, нови кучиња донесени во градот, контрола на тие лица. Дали ветеринарните инспектори, дали комуналните инспектори, дали властите локални, дали полицијата, дали не знам, значи тие специјално мислам државните институции, да. Ветеринарната амбуланта Зебра беше избрана на тендер од Општина Охрид за справување со кучињата скитници во 2022 година, но не и во Општина Струга. Цветановски напоменува дека тендерот со Општина Охрид завршува оваа година, а доколку Општината има нов тендер, доколку е прифатлива цената, повторно ќе се пријават за третман на бездомните кучиња. Невладината Хумани Стружани собира финансиски средства за лекување на повредена жена од Албанија, која живеела во Струга, а пред неколку денови беше прегазена и оставена на пешачки премин. Возачот не укажал помош, избегал, а повредената во критична состојба е хоспитализирана. Трошоците за незиното лекување растат, ке треба уште една операција. Од СВР Охрид велат се работи на расчистување на случајот.
Ја прегази автомобила, возачот избега. Повредената жена е во болница и нема пари за лекување. Несреќата се случи пред неколку денови во ноќните часови, кога 58-годишна жена од Албанија која живеела во Струга била прегазена на пешачки премини и оставена на улица. Со тешки повреди и крварење на мозокот во критична состојба е хоспитализирана во специјалната болница Свети Еразмо. Оперативните зафати засега чинат на 3000 евра. Невладината хумани стружани собира пари за лекување. Пред неколку дена, што знаете, се згасни една жена кај белите линии. Случајно се пријава еден човек што помина после некоја време. Жената е на критична состојба. Сакаме да го помогнеме жената, да ги собериме парите за сметката во болница колку ше ќе седат. Операцијата коштат околу 3000 евра. Хуманитарните организации ги повикуваат возачите да возат повнимателно и да покажат човечност и хуманост, да помогнат на жртвите. Апелираме до сите возачи да возат повнимателни и да дават помош ако имат потреба. Хуманносно се покажуваат и ако даваш помош. Повредената жена од Албанија живее и работи во Струга, но немала здравствено осигурување. Таа е се уште во болница, од каде велат ке треба уште една операција на подколеницата, а трошоците за лекување ке растат. Од СВР Охрид велат се работи на расчистување на случајот. Успешна 2022 година за драмското студио за деца и млади Цвет 75 од Охрид. По повод Божик и новогодишните празници ги изведоа едночинката Утринско будење и представата Имен ден. Уметничкиот колектив планира во наредниот период да ги одиграат своите представи пред децата во градинките и училиштата во Охрид и околината. Драмското студио за деца и млади Цвет 75 од Охрид веќе 5 години представува простор кој младите ентузијасти, театарџи го користат за развивање на својот креативен потенцијал. Ги користат просториите на Средното економско училиште, каде поделени во две групи, малата за деца од 6 до 9 години, а поголемата група од 10 и повеќе, вежбаат и творат во различни форми, креираат представи и создаваат емисии, претежно наменети за детската популација. Малата група по повод Божик и новогодишните празници настапи во детската градинка Јасна Ристевска Росица со едночинката Утринско будење, додека големата група пред учениците од основното училиште Свети Климент Охридски ја изведе представата Имен ден. Тоа е адаптација значи на темата за пепелашка, но вметната во едни во еден така да речам староградски амбиент, така почеток на 20 век, може би така тој период, оној период кога се снима нели македонските народни приказни, отприлика тој период некаде и пепелашка е сместена во едно чорбаџиско семејство. Со малата група значи припремивме на едно чинка Утринско будење, каде што на хумористичен и духовит начин ги подсетуваме децата, младите сите за користењето нели на колку често ги користиме значи средствата за хигиена. Уметничкиот колектив Цвет 75 покрај актерскиот ангажман, низ дружба и забава неуморно снима и документарни детски емисии кои се објавуваат секоја сабота на нивниот YouTube канал. Фокусот значи ни се претежно репортажи, како документарни емисии, но и така да речам играна програма, некој вид на случки од животот на младите и на децата и во последно време ете и се обидуваме некоја наша варијанта од македонските приказни, што случајно така почнавме една-две така да видиме како ќе изгледа, но на децата и посебно поголемата повозрасната група им стана многу интересно тие ликови. Во предстојниот период по училишниот распуст предвидени се нови емисии и театарски гостувања во училиштата градинки, а планираат да се представат и пошироко од границите на Охрид. Се вршат последните подготовки за одбележување на големата црковно-народна манифестација Богојавление Водици во Охрид. Црвен крст Охрид е вклучен со низа активности од областта на здравствено-превентивната дејност. На 18 јануари, среда, во периодот од 19 до 23 часот, на пунктот на Црвениот крст од Охрид поставен на плотото помеѓу Капетанија и ресторанот Чун, медицински тимови на Црвениот крст од Охрид ќе вршат основни здравствени прегледи на оние кои се одлучиле да скокаат по крстот.
Од Црвениот крст апелираат и препорачуваат до скокачите по крстот да проверат својата здравствена состојба и да се информираат за ризиците и опасностите кои постојат при капење во вода со температура до 9 степени Целзиусови. Традиционалната карводарителска акција Водици 2023 под мотото «Една капка може да промени се» во организација на Црвениот крст од Охрид ќе се реализира на 19 јануари четврток во периодот од 9 до 15 часот во Центарот за култура Григор Прличар. Од Црвениот крст ги покануваат сите сограѓани и гостите да покажат својата хуманост, дарувајќи крв, организаторот со поддршка на Дебрско-Кичевската епархија ќе им возврати со должно внимание и скромни подароци. За настанот на осветувањето на водата во Охридското езеро и скокање по крстот на градското пристаниште во Охрид на 19 јануари, Црвениот крст ќе се грижи за безбедноста на капачите во вода и сите посетители на настанот со тимови на спасители на вода распоредени долж градското пристаниште и во спасителни чамци во вода, нуркачки тимови, медицински тимови за окажување прва помош со амбуланско возило, помогнати од медицински тим на итната медицинска помош со амбуланско возило. Црвениот крст од Охрид, до сите оние кои ќе бидат дел од настанот за одбележување на празникот Богојавление Водици на градското пристаниште во Охрид, упатува апел за почитување на следните препораки. Со оглед на ниската температура на водата на езерото околу 9 степени Целзиусови, релативно ниските температури на воздухот кои се најавуваат од 9 степени Целзиусови, како и поради присуство на југозападен ветар, повикуваат на исклучително високо внимание, сериозност и предпазливост на оние кои ќе влегуваат во водите на езерото. Да не влегуваат во вода лицата кои чувствуваат слабост и имаат здравствен проблем, да не се конзумира алкохол пред влегување во вода, туку топли безалкохолни напитоци, да носат обувки оние кои влегуваат во вода, а исто така оние кои влегуваат во вода да не се задржуваат подолго од 3 минути. Во пресрет на големиот христијански празник се уредува градското пристаниште каде капачите ќе влегуваат по честниот крст. Викендов се чистеше езерското дно на локацијата кај градското пристаниште каде капачите ќе скокаат по светиот крст. Нуркачите од Клубот за подводни дејности Охрид и од Нуркачкиот центар Акватек и годинава го исчистија дното на Охридското езеро кај пристаништето, каде ќе биде положен светиот крст во езерските води. Оваа акција има за цел обезбедување безбедна локација каде што ќе се фрла светиот крст од најразлични видови отпадоци кои се потенцијална опасност за скокачите по крстот. Сликата со која се соочија охридските нуркачи речи си иста и оваа година. Во акцијата за чистење на езерското дно кај градското пристаниште, пронајдени и отстранети се голем број метални предмети, шипки, отпадоци од стакло, гуми и други најразлични видови комунален отпад. Деновиве ќе продолжат и активностите за уредување на пристаништето и на крајбрежниот дел на Охридското езеро. Имено јавното предпријатие Охридски комуналец соодветно ќе го украси градот, а ќе се спроведат и други активности поврзани со безбедноста на капачите и посетителите. На 19 јануари богослужбите во Охридските парохиски цркви ќе започнат во 7 часот наутро, поточно во 10 часот од градското пристаниште ќе биде положен светиот крст во водите на Охридското езеро. Заинтересираните капачи кои сакаат да биде дел од настанот, своето учество може да го пријават во сите парохиски цркви во Охрид. Починот на Богојавленскиот водосвет со почеток во 12 часот на градскиот площад Свети Климент Охридски предвидена е забавна програма за посетителите со концерт на групата Чалгија Саунд Систем. Два запирка 4 милиони патници патувале преку Скопскиот и Охридскиот аеродром во 2022 година. На Охридскиот аеродром најфреквентна дестинација за патување за 2022 година била Виена. ТАФ Македонија, аеродромскиот оператор на двата македонски аеродрома, меѓународниот аеродром Скопје и аеродромот Свети Апостол Павле од Охрид, бележи 70% пораст во патничкиот сообраќај во 2022-та споредбено со 2021 година. На двата македонски аеродроми во 2022 година патувале 2,4 милиони патници со над 19.000 летови. Ние како ТАФ сме навистина задоволни од закрепнувањето и резултатите на воздушниот сообраќај во 2022 година и за Скопскиот и за Охридскиот аеродром. Според бројките и статистиките, резултатите и динамиката на закрепнување на аеродромите управувани од ТАФ Македонија ги следат европските и светските стапки на закрепнување. Особено сме горди и срекни што закрепнувањето на македонскиот пазар на авиосообраќај оди дури и подалеку од прогнозата на Меѓународниот совет на аеродроми, изјави Метин Батак, генерален директор на ТАФ Македонија. Представници на аеродромскиот оператор веруваат дека овој позитивен тренд во закрепнување на патничкиот авиосообраќај ќе продолжи во текот на 2023 година.
топ-5 земји со директни летови за 2022 година се Германија, Турција, Швајцарија, Шведска и Австрија. На Охридскиот аеродром најфреквентна дестинација за патување во 2022 година била Виена, потоа Базел, Цирих, Меминген и Малме. Моментално испоред зимскиот ред на летање од меѓународниот аеродром Скопје, 11 авиокомпанији се обраќаат до 36 дестинации, додека од аеродромот Свети Апостол Павле Охрид две авиокомпанији се обраќаат до 4 дестинации. Зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати од полнок одлучи регулаторната комисија за енергетика. Малопродажната цена на бензинот Евро Супер БС95 се зголемува за 1 денар за литар и истата ќе чини 80 денари. Бензинот Евро Супер БС98 се зголемува за 1,5 денари за литар, односно ќе се продава за 82,5 денари. Новата цена на Евро Дизелот ќе изнесува 81,5 денари за литар, односно покачување од 1 денар. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домакинство ќе се зголеми за 1,5 денари за литар и истата ќе чини 81 денар. А цената на мазотот се зголемува за 0,176 денари за килограм и сега ќе изнесува 39,459 денари. А во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Спасувачите денес откријат две црни кутии од непалскиот авион кој се урна во неделата во кој загинаа најмалку 68 лица, а 4 лица се водат како исчезнати, пренесува Ројтерс. Податоците од снимачот на глас во пилотската кабина, како и од рекордерот на податоци за летот, може да им помогнат на изследниците да утврдат што е го предизвикало падот на авионот АТП-72 во близина на градот Покар. Службеник на аеродром во Катманду изјавил дека црните кутии се во добра состојба барем од надвор. Немалку 2 лица загинаа, 12 се водат за исчезнати во голема експлозија во хемиска фабрика во североисточна Кина. 34 лица се повредени во експлозија во предградието на градот Панджин во провинцина Еата Лианунинг. Локалната самоуправа покажа фотографии од гусчат и оган кој го зафатил хемискиот комплекс. Пожарникарите го ставиле пожарот под контрола, а локалниот оддел за заштита на животната средина го следи квалитетот на воздухот во областа. Причината за експлозијата се уште е под истрага. Британскиот премиер Риши Сунак најави дека владата ќе објави нови нацрт закони за да ги спречи протестите што се шират во Велика Британија и да е отежна на полицијата да спречи сериозни нарушувања во функционирањето на општеството. Во последните години протестите, главно организирани поради еколошки прашања, затворија големи делови во центарот на Лондон и блокираа клучни автопати, што го отежнува одржувањето на редот и спречувањето на сериозно нарушување на полицијата. Британската влада донесе легислатива минатата година за да се справи со проблемот, но сега планира да воведе нов сет регулативи познати колоквијално како закони за јавен ред. Товарниот брод МКК-1 кој пловел од Украина кон Турција утринава се насокал во Босфор, а сообраќајот во тесницата е запрено, нема извештаи за штети, соопшти агенцијата на бродската агенција Трибека. Неколку ремаркери биле испратени за да му помогнат на товарниот брод долг 142 метри со 13.000 тони грашок на него, соопштила канцеларијата на пристаништето во Истанбул. Инцидентот се случил во близина на Умриери помеѓу вториот и третиот мост на Босфор. Заедничкиот координативен центар во Истанбул кој го следи спроведувањето на договорот спонзориран од Уединетите нации за извоз на жито од Украина, во текот на викендот соопшти дека бродот тргнал од украинското црноморско пристаниште Пивденџи за турско медитеранско пристаниште Мерсин. Тоа е се во првиот дневник. Ви благодарам за довербата. Довидување. Спасувачите денес откријат две црни. Тоа е се во првиот дневник. Ви благодарам за довербата. Довидување.